You leave fucking work. I'm used to eating. But by now, Здраво, дечки, добродовте уште едно мое ново видео, како што гледате, фрне дожд, романтика, ако одлучи за видам романтичен, одлучи и времето да ме прати. Здраво, Марта. Што ќе правиме денеска со Марта? Со Марта одиме... Камерман, да, хвала. Со Марта одиме да се татуираме, ќе правиме, како си кажат, matching tattoos? Ќе се спојме? За една! Ја исполним желбата, може ќе се кажам, кој ќе треба да раскинам некат. Не смем да раскинам. Хајде пред мене. Удрива! Одиме Валтер Его, имате уште два дена опција да платите една тетоважа по цена од цена да добиете две и да бидете згодни убави како Марта и мене. Хајде! Водене! Здраво комбе! Чу! Тука е јако вака. Иден напрт и не знаеш што ти сте тис. Alter Ego! Let's go! To the beach, eat, let's go get away! О, здраво! Ајде, здраво. Што мислите? Што има? Ќе се заедам ви со Марта. Уф, тоа како? Прво ја ќе се тетовирам, зашо Марта се плаши и еве мојава да направиме кој што треба и после това Марта се еднова. Злосторник. Јас би посакал да не запознавате личности во вашиот живот како Дарко, заради тоа што се ем глупи, ем прости, ем немаат иднина. Ама, ете му се случило некубава работа во животот, ме запознал мене и сега веќе има иднина. Марта! Што ќе кажеш за кон Дарко? Ништо не имам што да кажам. Стави од таа прича сака таа. Абе злоби едни, злоби. Ова е злобен, ој ќе биде по спортликот. Можам да ви кажа да ми е прфат јеби, ајде вечер има на можен да се тоеш. Не, може, може. Тебе, колку ти е страх? Да, бегај. Тандер, тај е тандер, тандер, тандер. Кажи тандер? Тандер. Да ти го матер. Па, ми вика, најди ти, не се замаравам уопште. Се едно му е. Може, може, може. Немојте да бидете попушари како мене да ги слушате, да ви ги изразтивирате заедно со нив заради тоа што не може да излезете до крај. Башара. Тетоварот, пошла Ајде, Марта, ти си на ред. Страф е на Марта, страф. Не да видиме стерчо? Професионално. Марта, што ги кажеш за камерата вака изјава? Абе, даре! Абе, даре! Кажи ми... Нема да ми го страмите клиентот. Тварно. Тензија ми правите. Лепев ме кожата, ти беше некако интересно мека кожа. Ти имаш ко бебенце кожа. Ова го правиме така? Да. Ама имаш ти дебела овде кожа, баш? Да, јам тинка кожа. Да, изгледаш ко на бебенце, у ствари е дебела. Да. Што значи тоа? Па не имаш ти нешто. Ти видим се. Повише ки те боли. Стас ти? Не. Ей, мен. Ти? Ти си спорен. Добро ти исто. Трага ти е те, да? Да. Не, не е толку страшно. Да не гледам, а? Па најубо. Е, знаеш како? Може? Може. Ајде. Почна? Не, не, плит пеем. Што е, не те боли? Не. Кога не те боли? За побола. Не те боли, ама? Не пакја, чекай да ме пеем. Шо? Ваш имаш ти тврда. Кога бе не пакја? Чекай, чекай, чекай. Даш на шпицот. Шо ми е, не ми е да пакја? Не ќе? Ама нема толку силно да боли. Не, за да па не знам зашо не ќе да. Што не фаќа боја? Што не сте ќе да се. Дали си имала, извинувај, друго, сакам да те прашам за инекција или онама, тоа е друго место веќе, не мора да значи дека е иста кожа. Сакаш? Ато пруф. Се игло ше треба? Да, да, се е нормално. Као тебе што прави истото? Не, фак ја боја. Ама иста игла, али и друга. И се шо срза кажа и кај се тетовирав, она не може. Не, чекай. А зашо не може? Што, која крвна група си? Знаеш? Б позитив. Ова ми си има случано два пати во моја 20 и 8 годишно искусство.
изрот еден. Мислам дека имаш некоја проблем со пигментација и мислам дека не, уопште не ти прима кожата боја. Апсолутно. Значи некаде да прифати. Што сега не може да се тоа. Мислам дека никога што живот нема да може да се тоа. Не мислам дека сигурно. Да, има такви ретки случаи се на интернету кога секој ден ги има. Проја сме најако? Не, не, ова е поише од доволно, верувај. Допуштив од неговото... Ше сега за джави се тоја? Како... Ше испега ти те долажа, оно ке нема. Ти се смеја. А на друго место? Попробувам, некогда, не знам. Каде да прилика не стичам? Пробувам на линија, не е проблем. Сакаш оде да пробувам линија да види? А не, на Коскан, кај шо ти има, нема поиша фати, тоа кожата не е внутрата. Не, само уште потуши. Штом овде на меково не ти фаќа. Ја... Што се, не може никад дужи да се татуира? Не. Заради кожата? Не, но штом точка некада фати. Ти гледаш колкави линии влечат, у точка некада фати. Да, бе, ти не знаеш. Само бојата остава. Ајте. Дори ја убрзам вториот пат, а не е толку мека, ја кожата не е толку тврда. Не ти било од Господ пишано да се татуираш. Не знам. Ја е надоверот моја мајка. И јас се за джаве се татуирам. Како ја? Ушто, нема врска. Како да гледам? Иди те оти глупо се бе, сам. А сам живи се с теб, гробче. Како? Ама заигаш 20 години. Ама заебава, живи се, ти се и мене не за да добиш. Кажи, стај таму да. Не ке, брат, живи се ме. Не е до мене, ве, пробам, мислам, пробам сто пати, ама не ке. Чекай, дай да пробам тоа од страна, една мала линија. Ново. Не може да не ке да. Ето само боја сме. Те дадеш тука линија. Не платиш? Ништо. Не да гледаш. Извинете ли, шо е до мене, не е до мене. Така, бед. Освери се, не можеш ништо цел живот, не можеш да стоиш ти тоа живот. Кај да ти е на телото, ти ќе оти е. Каков изрод си, брат? Не крвна група, ама не им текна на Google Flyer, дали имаше връзка со крвните групи. Ти да што да правя? Ја не знам, че требаше не и да пробвам да правам. Без тенец ти имаш водна преправа. Не фајда, не фајда. И што ги сведем, што ги беше? Што ти се плаќа в тази? Не, да. И кога бе? Прикрива ме са, да се статувирам. Не, а? Знам бе, ако тога е... Ти се не можеш да се требаш. Да, нема да може... Ајде, нема бе да се ги имам така. Киот ја? Не, не, ке ми спиша, не, ке ми спиша. Де да бе? Хай, јас можел се погодам да... Ја не, мислам, што? Беше така требало да биде, ја? Сај мене ми е кривоќе, мислам. Кук, знаеш му сакаш цело време? Цело време на ми бъде тоа жадат. Греват. Што те воли? Ама мене ме боли кура, ама не е тоа. Ти си изтатуирал? Ја. Ники ги се... Нишо шо е, јебига, не може да се изтатуираш. Па да не, само Ники не сте на нека фати. Не, бе ти пробай на Коска, ти пробай на свет, какви Ники не сте на стану. Не може да ти вериш. Шо да ти пробай? Ама ми кликам папа, два случаи си на ова. Ај, бе, ги се... Па знаеш ли го време ми избори да се изтатуира, бе? Две години ми избори за тоа. А немаш никад пробано, пред пати ова? Никад се нямаш татуирам. Ништо се се. Се надрека ти кога не брат, кога една са надръка ти ме да закрвава очите. Жими се и аз със отето лъжава и една. Подам! Той ли е малце, брат? Бед. Бед, суми. Не може, брат, са, дочетни ги от мене, не. Що е за работа? Нема смисла, брат, са, не може да се татуира. Не може, не е пак е, брат. А то не е, брат, 100% до двойка твой, не може да се татуира, брат. Не, брат, да. Ако не ја прима... Може да не ја прима кожа да ја... Ја дош говна сега до мене. Абе, се години те тазирам до мене. А па како може прв пат вакво нешто слушам, прв пат гледам? Можна е, брат. Можна е. Можна е с вами. Шо се смееш ти? Ти тебе ти е галя, аз си кава...
Нема глупо, па нешто збориш, глупо е да кажеш дека јас сум. Како ова брат са познам. Само брат не, не го пошел. Не може да кажеш. Нема шанси брат да е. Ај човек го постарал брат, не го бива се. Дај ми гафто бира некој друг брат. Не може така да. Никој не разбива стварно. Се имаш среќа што си го другар, веру. Како бе така? Имаш среќа, веру ми имаш среќа што не станува. Како шо ми е пат? Имаш среќа што не станува, веру. Знаеш како ми врие? Ама си на другар на подам тоа кој што имам сам. Не верувам, нема да шебам. Нема да станам да кажам кој што имам сам. Нема. Ти фан, да, ало, бари се. Како може да ти тоа верувам? Тоа е тоа, не фак, ја не фак, а шо? Уше ке се саркавам, бон, живи се, брат, тоа ми има среќа, не... Шо ти е да на тебе? Како шо ме, па као... Е, што ме знам, брат. Молим ти смири, брат. Ми за сите сам кај ки слушам што ти кажав. Што се смееш, ти јас се смеам. Ола 20 човек се шо? И така си сте тувиран целиот, што имам искам да тетоважа плюс. Не се ними, фаќа не ми фаќа тоа, шо? Не, зашто навред, не се разбирам. Па брат, не може како се да не се тетовира да војќе, да не разбирам, стварно не разбирам. Едино... Јас искам се... Мале боли. Ајде, пренкувана си. Па нема шигла, не ли примети? Па не примети, под Кајла знам. Па сега, па не една деса призвина. Па така сигурно нема да се курчиш, например. Како бе нема? Па нема да се курчиш. Сакам тебе, а за тебе. Ајде, кога посадни? Првиот пат? Да. Тоа ще ти стана чудно или се обидеш? Да, чудно, защо нема да сега така да се карате. Рече сум остан. А тоа ми глупа се дресаш. Пичка, ајде сега, стварно да се изтетовира да видиме како го помине. Ајде. Ајде, ајде. Добра си? Да. Те да видиме. Да видиме. Кјут? Кјут? Начин те ти. Гледаш от денеска малце, она, јас... Не, ми спа пренко толкова много, колко шо мисля. Доста мори. Доста мори. Дечки, дойдете Валтер Его, имате уште 1-2 дена до Валентайн со вашата девојка или со вашето дечко, ќе си имате во цена на 1-2 товажи. Ставите лайк и субскрајб се гледаме во ново видео. Чао!